Секако дека овој путек наопшти на центар е нешто сосема ново, што веќе со години се применува во другите метрополи, светски и европски, особено. И секако сум присуствувала и претходно, нормално, најчесто во Европа, на вакви случувања, и ова е еден одличен, одличен вид за младите, нели, да си го најдат својот издувен вентил, и мислам дека вакво нешто на вистина му требаше на кратко.